Европските правила се нешто сосема друго. И тие средства се кредитна линија која е за општина Радовиш дадена пред некои си 9 години, бидејќи истиот кредит ќе биде враќан веќе од следната година, од 2020 година, а предходната власт беше со грејс период 13 години, сега ќе биде грејс период од 21 година и каматна стапка од 2%. Само сакам да напоменам дека проблемот со водата во Радовиш тој е изразен и нормално дека граѓаните преку летниот временски период немат доволно количини на вода. Јас сметам дека за некои си 15 на максимум 20 дена тендерот ќе биде распишен, бидејќи тој е меѓународен тендер по европски правила и временски тендерот ќе трае јавниот повик за добивање на понуди околу 45 дена и се надевам дека почетокот на април, според сите информации, ќе имаме изведувач и кој може да започне веднаш со работа, тоа е со изградба на резервоар за питка вода со волумен од 600 метри кубни вода и дополнителен проект работевме за замена на 3000 до 4000 метри азбестно-цементни цевки со нови полиетиленски цевки кои се за транспорт за здрава и чиста питка вода. Само да напоменам дека средствата за самиот резервоар се околу 550.000 евра, а 400.000 евра дополнително добивме преку општина Демирхистар, која беше кредитно неспособна, ни беа понудени тие средства, ние ги прифативме, со тоа што владата на Република Македонија ни обезбеди можност за да имаме гратис 27%, тоест 950.000 евра ќе коштат овие два проекти, а општина Радовиш ќе врати само 700.000 евра. Мислам дека тоа граѓаните треба да го знаат, јас го имам и претходно кажано, и се надевам дека август, септември месец, за 6 до 7 месеци ќе биде готов овој проект и да се надеваме од оваа есен дека Радовиш ќе има помалку проблеми со вода.